И сега останува практично само ратификацијата во Шпанија, за која поточни проценки ќе можеме да направиме дури откако ќе биде јасна новата влада. Изборите завршија, тоа е добар знак. Започнуваат преговори околу формирање на мнозинството и тоа е позитивно. Според најавите, првата седница на Шпанскиот парламент ќе биде на почетокот на декември. Секое шпекулирање сега ќе биде само шпекулација. Многу внимателно ги следиме настаните, ја испраќаме континуирано пораката дека е многу важно за нас, но и за регионот, нашето членство час поскоро.